Здраво, другари, здраво, Крипто Револуција. Секој ден сѐ нешто ново. Секој ден, тоа е, братче, балкански менталитет, да се пофале нешто човек секој ден. Жив ме немаше. Иначе, другари, секоја чест на Славе. Славе е максимално ангажиран, на човекот да не му даваш некој проект, тај не спие, не јаде. Додуше јаде пастрмки Охрид, ама се крие. Али така е зборо, не јаде, не пие. У кајче веслаше и гледај, братче. Само не знам зашо не се беше снимал. У кајчето веслаше, од Елон Маск има сателитски интернет и успеа да направи сајт. Направи сајт многу јак. А, да, чекај, братче, сега тука одеме, бам, рефреш заборив да направам. Гледајте, другари, транслејт, опа, на македонски, на српски, на бугарски и на шпански. Зашо? Затоа што од Србија и од Бугарија има многу Македонци, кои што се родени таму, и тие Македонци, брат, имат проблем со нашиот такво јазик и сакат да има и на српски и на бугарски. И полесно е да разбират, оти има стварно стручни зборчиња такви на англиски, кои што стварно се тешки. Дури и ја имам потешкотии некои зборови да ги сварам, што се вика, и еве стаено е и на српски, и на бугарски, и на шпански. Зашо на шпански е стаено? Затоа што планирам, поради, ќе направам и на англиски видео денеска едно шорткат. Стар Атлас, луѓето у Шпанија стварно се многу слаби со англиски. Е, тука и у Америка си зборат само на шпански, многу слаби со англиски и уопште не ги интересира. Е, чекајте, како ќе изгледа на шпански? Atlas Estelar. En mustra proxima gran, не ти знам името. Че да сменам, бра. Еј, замисли си се да отиде и да си изгуби, да не знаеш да го најдеш ово. Тоа еднаш у живот си имам изглупирано на кинески, брат, од пуста радозналост. На кинески, не знам, Фейсбуку мислам дека си го бев ставил или нешто што беше, што не можев да најдам дека да го сменам. Ау, човече, гледав видео на YouTube, како, замисли, има видео од неколку милиони што го имат гледано, што истата глупост ја направиле како мене, да сменат од љубопитност, едвај се оправив чекор по чекор да си врнам на англиски, брат. Не знам на која, мислам дека Фейсбук го бев зафркнал едно време. Значи, на шпански е затоа што луѓе, заедницата на Стар Атлас е многу голема на шпански и планирам таа публика да ја ударам, треба ми за постовите тука што се, да се преведени на шпански и дека отидов. И видеата што ќе ги гледат да се исто на шпански, сакат да ги гледат, да ги видат, значи на шпански. И на Твитер кога ќе постирам, значи да ја таргетирам и таа публика шпанската, оти они се многу улезени овоа. Оно додуше може да треба и на турски, оти турците се многу, брат, улезени у Стар Атлас. Оти турците не само што играат многу со геймингот, туку турците дури кога ќе видат овакви проекти, како Стар Атлас, и ово од кога не е направено? Е, некој ако мисли дека гледам на чартовите, гледаш што од кога не е направено. Рефреш. Тука што гледам. Турците се многу полудени по овакви 000 проекти, една работа тоа што купуваат, а друго е многу се улезени у гейминг сектор и многу сакат игри, разбирате ли? Така да, овие имплементират и вештачката интелигенција, бесплатна игра сега има сите да тестирате, ќе има и награди, ви кажав вчера у видеото. И планирам да ја ударам публиката и на шпански, затоа е стаено и тоа. После и други јазици ќе се уведат. Значи, ќе го правиме светски ово чудо да има. Пошто многу луѓе се жалат дека на тие YouTube канали немат преводи на други јазици и не е лошо да ги имаме ние. А, да, Крипто Револуција е, сега ќе го правиме, ќе има, еве, на дневна база ќе има многу постови со информации. Че да видиме тука од почеток. Тоа па нема да го врнам од почеток. Оп, оп, оп. Значи, е, овие се првите слики што ги ставив. Ќе има многу информации, другари, и што правете, тие што ги мрзе да гледат видеа, пуштат си го и без тоа листате таму голи типки, што ќе си губите времето. Голите типки само може да ви земат парите. Кафе шемата ви зима парите, цигаренцето ви зима парите, кафаната ви зима парите, сега, браче, и Инстаграм, и Твитер, и Тикток, добро, Твитер не толку. И Тикток ви зимат парите, како? Па зимат ви го времето, браче, што гледате тие голи жени, што нема ништо фајда. За да може да ги имате тие така со јаките облини, треба, братче, прво да докторирате на криптореволуција. Замисли, бе, братче, овај сајт да го имаше пред 12 години, ама на мене ми требаше некои луди пари, братче, за веб-сајт да има, за овакви преводи, канцелари, чуда, чуда, ја такви пари, другари, извињавајте, немав, братче, да давам. Сега, еве, Славчо и брат му направија нешто што 20 луѓе ги заменува вештачката интелигенција, преведува, слики генерира, зима уживо од Твитер, од Јутуб. Оваков веб-сајт нема. Оваков веб-сајт и овакви групи нема, братче. Крипто групи, мислам, нема ни на светско ниво, на овај, не па у овоа. Е, братче, само ме нервира што на Инстаграм многу брзо врти. Мислам дека треба да го стават уште 4 секунди да биде, да речеме. Уште 4 секунди барем да биде. Многу брзо извртуваат овоа, не може да се прочита и треба да задржите, треба да го задржите, на пример, кажи го, да го задржите тука така, за да може да го исчитате некој пат. Али, еве, другари, ао да, имате и пауза. Цап, и го исчитате. Ама тоа на компјутер, на телефон мислам дека нема пауза, треба да го задржиш со прсто, што е полесно. И, другари, имате сега и на Инстаграм имате Криптореволуција, станете членови, споделете. Ако има добар, ќе има добар бул маркет, ќе има и награда за тие што споделуваат, што се активни. Пишете кои канали исто треба, ви кажав, да се додадат. Не, кој сака може да ми прати и слика некоја, те таква, кажи го, не, јас што сум постирал денеска, да речеме, вакви слики може да ми пратите у порака и што ги немам, да речеме, и ја ќе ставам, на пример, Криптореволуција. И дури можно е да ставам и тоа кругчето од вашата сликичка, дека вие сте го, еве, да речеме, најделе, ако ми е лесно да го направам, додуше. Другари, тоа е, ово е шорт видео ќе го направам. А, да, и тука, другари, дека беше, само чекај, гледајте ово видео да го изгледате за тие вчера што бете у паника, што речете што случува у Америка. Другари, гледајте ово видео да го земете. Ово видео е многу заебано. У Америка се спрема граѓанска војна, Сорос нема да го остави Трамп така лесно да онаде, а збореме за 12 милиони. So I'm definitely expecting a financial hit to follow close behind these scenes of violence. And I'm also expecting, and I hope I'm wrong, I always hope I'm wrong, but if, you know, if history is a guide, what you are gonna see on Saturday and probably, you know, if not Saturday, into next month, certainly into the end of June, probably culminating on July 4th, right, where a lot of people are predicting some sort of mass casualty event or some sort of terrorist attack. But you're gonna see shocking images of iconic American things or people falling to the dust or being exploded or people being attacked, or you're gonna see shocking images, you know, staged, not staged, of sort of elderly Americans, you know, being cowering under a doorstep, or, like, these images are so shocking of our Што, другари, ово видео го имате кај мене на Крипто Гуги, нема го на YouTube. Алекс Џонс е блокиран на YouTube, едино Елон Маск го врна и Трамп да даде дозвола да е на Твитер. Ово видео Славчо ќе го преземе и у новиот вебсајт што го планираме за Мистерија и групата, што ќе биде, чека само една секунда да видиме. Стопирав за да не е некој порака да не ми е пишал. Значи, спрема се, другари, вебсајт за Мистерии. Од оваа група е најстарата македонска група што постое, другари. Значи, 7 години се украдени од неа информации, 7 години, за 7 години се исчезнати од архивите најјаките, дека е предвидено биткоин, блокчеин, Етериум, Кардано, БРИКС, за Русија, за Кина, за Виетнам, за Тајван, за се што се случува, тука е се постирано од сектор теорија на заговори. И дури гледате дека е Кокино, за Кокино кога е постирано, тие појма нема што е тоа, само што го беа откриле. Значи, луѓе, тука ќе се направи исто вебсајт многу јак, каде што автоматски ќе ги преведува на македонски и на други јазици, прво на македонски, ќе ги преведува исто најпознатите канали за мистерии, НЛО, и сите тие теории на заговор што се спремат. Ќе имате бесплатен вебсајт. Ово е еден од најблокираните, значи на историско ниво е еден од најблокираните групи. Значи, луѓето буквално ги бришеа, тука сигурно има блокирано околу 30.000 луѓе. Се со цел да не стане најголемата група, значи, самиот Facebook ви кажувам дека ми нудеше 10.000 долари, што се вика, што не ги прифанав, тоа е пред 200 години. Значи, ќе правам, у изработка е више, при крај е, Славчо ќе го направи тај вебсајт, ќе се пуште и тактички одеме со двата вебсајти, бесплатни информации, од вас тражам да бидете активни и тие вебсајти што ќе имат профит, ќе има награди, ќе се надоградуваат се повише и повише. Значи, разгледајте го, ово е многу јако чудо, имате тука, дека беше, зашо го тргнаа тоа? Сектор. Имате сектор тука слики многу јаки. Значи, одделени да изгледате. И, другари, тоа му е мајката со вебсајти, вебсајтови што да го удариме македонското население кое што е слабо со англиски. Твитер и на YouTube да ги преведува видеата на македонски, за што повеќе луѓе да можат да ги гледаат тие видеото. И најголемиот проблем е тоа што, чекај да не му ударат некој блок тука, некоја слика што не треба. Најголемиот проблем е што нема такво. Гледаш, ќе отворев пораката со Славчо. Најголемиот проблем е што нема, како се вика, превод на тие видеа. Никоја телевизија во Македонија не е текнала тие најдобрите видеа за теории за вонземјани да ги преведе, за населението да биде информирано. И тука нашиот, јас се извинувам, е, кафе шемата удара, ама не пијам. Па пиво требаше да си отвориме, но ама денеска, луѓе, најлудото е од 30 степени, вчера паднаме на 12. Ја мислам дека ќе ми пукнеше мозокот. Значи, харп машината дефинитивно на едно копче буп ја исклучија. Не може, брачо, од 30 степени да си умрел на плажата од жешко да се пржиш, да си дојдеш дома и у 9:00 одеднашка да ударе толку ладен бран, што ја, брат, синоќа спав у зимни пиџами. Јас сум тип што сака да спие на ладно, ја не може да спијам на парно. Значи, ја вчера замрзнав. Значи, нојсите вчера ми беа толку лед, што мислам дека немав крв у рацете нојсите. А јас сум тип што се тушира со ладна вода, вчера за прв пат со млака морав да почнам. Значи, овие си го играат играчки, значи, затоа сакам ово да биде преведено чудо. И само треба да најдем оригиналната слика оваа, оти немам ја на голема резолуција. Ја имав, ама не може да ја најдам. Ако некој случајно најде да ми ја прате, частам го вечера. Другари, тоа е шорт видео да направам за таа вебсајт ќе се прави за овоа, Инстаграм е готов. Сега Славчо ќе прави и за Твитер, за Твитер ќе се прави исто. Да имаме и полека, полека, другари, оформуваме комплетно да е на македонски се живо. Сега технологијата е достапна, не треба да се плаќа 20 работници да преведуваат, лектори, чуда, канцеларии, компјутери, нема. Тие 20 луѓе, за жал, вештачка интелигенција ги остава без работа. И двајца само, Славчо и брат му, работат наместо 20 луѓе. Значи, Славчо и брат му моментално со нивниот капацитет, интелект, замисли си, улична школа е што имат научено, не се завршиле факултет за IT, доктор на науки. Сами, браче, самоуци, седнаа двајца, победија 20 луѓе и креираа, луѓе, да го имаме ово чудо, брат. Ово чудо, брат, да го имаме, брат. Дека на секои 2 сата, ако се појаве, преведува, замислете си, и Твитер, и кажи го, и видеа, да ги преведува најдобрите што сме ги избрале канали, значи на македонски превод. Гледај, брат, пушташ рапата, чекај, не сум ставил. Гледај, брат, на македонски. 1 or 2% of your portfolio to Bitcoin. Is it still? Е, гледај. И само CTRL плус големите си го. Треба да му кажеме Славче, да го прашам дали може овај дел да го зголеме многу повише, да видиме, да речеме, да го зголеме многу повеќе, треба да го прашам. Чекај, понапред одеше и додека е тоа преводо. А, да, еве, не се гледа само туку кај мене многу. Еј, ќе треба да му речем на Славчо да може дали да смене бојата, појака боја да стави тука. Еј, чекај, баш сега. Сега, браче, уживо ќе му пишам за после да не забравам. Додека го снимам видеото, му пратам едно видео, друго. Славе, у подкастум, гледај, братче, ако можеш, така постари некои луѓе ми беа кажале, ако можеш овај дел да го зголемиш, да речеме, да е многу поголем, поголеми да се буквите, за да не се мачи Ctrl плус да ударат. Додуша, чекај да имаме Ctrl плус, Ctrl, а, да, Ctrl плус е окей. А, кај мене е многу намалено, бе. Кај мене е многу намалено за да се гледаат видеата. Е, Ctrl плус е окей. Славе, ако сакаш само тука да смениш потемна боја. Славе, у подкастум, гледај, братче. Абе, кај мене е било намалено и ја ко тие постарите луѓе што ми пишаа, е Ctrl плус. Додуша кај мене е намалено за, чекај па да го врнам. Кај мене е намалено за да гледам кои видеа се онадени, се постирани, за да ги изберам. Еве, луѓето сакат подруга боја, некоја жлта боја, нели беше жлта боја понапред кај буквите тука? Ако може да ставиш потака жлта боја, ама да се гледаат тие буквите, нели? И преводот е да биде, на пример, да го развлечеш, да речеме, поголем ако можеш. Тоа ми беа пишале. Другари, чекај да не ја тупиме. Еве до сега 28, ќе да направиме рефреш. Еве 29, се повеќе и повеќе, бејќи 6000 луѓе да го стават ово, ќе е супер, значи, ќе го победиме алгоритамот, ќе почне на цела Македонија да и се појавува и Инстаграмот, и луѓето, помогнете луѓе, споделете ги работите, за да се шире. Сега додуша, че да видиме. Не, може ли да се споделе? А, ќе може само да го праќате. Па праќајте го на пријателите у пораките. Иначе не може да се споделе, треба да направите принт скрин и да тагирате Крипто Револуција. Чао, другари, сега ќе направам, треба да направам едно видео за шпанците за Стар Атлас. Бидете активни, бул маркет награди.